Два хуманитарни настани ќе бидат организирани во наредните четири дена за помош на Славица Димитрова од Кочани, која боледува од макуларна дегенерација на очите и на која и се потребни средства за лекување со матични клетки во Русија. Првиот настан е хуманитарни штандови во организација на ученици од Средното училиште Гошо Викентиев, а вториот забава во организација на Кафе Бар Меджик. Ние, младинците од Младинската организација Авангарда при Средното општинско училиште Гошо Викентиев, организираме штанд за помош на Славица Димитрова. Штандот ќе биде во четврток и во петок. Во четврток ќе биде кај пазарот, а во петок кај Актив. А на штандот ќе имаме реквизити за Денот на влюбените. Секој што сака да ја покаже својата хуманост, нека дојде и нека донира. Освен на хуманитарните штандови за Денот на влюбените за Славица Димитрова, Кофи Бар Меджик организира и хуманитарен настан за Славица Димитрова, кој ќе се одржи на 16 февруари со почеток од 9 часот. Ќе ве забавуваат диџеј Монстер и диџеј Богутаски. Картите може да ги купите на нашите штандови и тие ќе изнесуваат 100 денари. Освен настаните, хуманите граѓани својата хуманост можат да ја покажат и преку донација на телефонските броеви испишани на екранот за помош на Славица и нејзината сестра Радмила, која боледува од истата болест, и на жиросметките во Унибанка.